Интересот кај македонските ученици за упис во средните стручни училишта, за да изучуваат некаков занает, од година во година е сѐ послаб и послаб. Новите млади генерации, освен што бројчано се намалуваат, тие преферираат да се образуваат за работа во администрација, што пак е погубно за едно економски здраво општество, алармираат дел од членките на Занаетчиската комора на Македонија. За жал, болната точка, интересот е сѐ помал и помал. Каде е проблемот? Знаеме сите, проблемот лежи во целокупната општествена сфера. Проблемот е во самиот систем во општеството. Премногу влезе политиката. Ајде сега да разговараме отворено, премногу влезе политиката и секој сака да се најде единствено и само во оној сегмент на државно вработување. Од занаетчиството во Македонија, дури и во вакви тешки економски услови, може солидно да се заработува, тврди Здравески, но во споредба со земјите од Европската Унија, а кон која сите ние стремиме, занаетите кај нас не биле на цена, што според него е резултат на сериозните пропусти во македонскиот образовен систем. Во таа Европска Унија занаетите сѐ повеќе и повеќе напредуваат, кај нас умираат, а ние се стремиме влез, некако го губиме тој чекор. Значи, лебдиме буквално во тој пат кон Европска Унија. Целокупниот живот зависи од занаетчиството. Ако не постои занаетчиството, нема да постои ни човештвото. Како занаетчиска комора на републичко ниво, можам и нив да ги пофалам дека сме стварно сите заедно премногу активни. Нонстоп правиме комуникации, линкови со секоја влада, нас правиме и нудиме безброј проекти, безброј едукации, безброј советувања, меѓутоа едноставно се нема слух. Ние занаетчиите, како занаетчии секции, занаетчиски комори, регионални, републички, имаме решенија, но без таа комуникација и взаемно ефективно делување со власта, сами не можеме да направиме ништо, дециден е Здравески. Инаку, Прилеп традиционално е еден од градовите со најмногу занаети, а го има и најстарото средно стручно училиште во кое може да се изучуваат повеќе занаети. Меѓутоа, во последниве години, освен загрижувачки спласнатиот интерес, повеќе нема ни доволно ученици за да се формираат паралелки.